Да не се претерува со мрсната храна и консумацијата на јајца за престојните празници. Ова е советот на лекарите за периодот кој ни следи. Оваа препорака особено важи за лицата кои се придржуваат до великденските пости. Со оглед на тоа дека температурите се во пораст, а за Великден е обичај да се консумира помрсна храна, лекарите со апел до граѓаните да бидат внимателни, за да се избегне шокирање на организмот. Многу ми е жал што втора година е во знакот на пандемијата че ја обележиме и овие сите празници и великденските. Така да има значи дел од луѓето што се на тие великденски пости и секако знаете како и секоја година треба внимателно полека да влегуваат во појаката протеинска и масна исхрана, така да не смеат да се пријадуваат периодот, постепено ќе конзумираат храна. Посебно што нели и таа храна што се користи, масната, јајцето многу е застапено на Великден, јасно, мора да се консумира во многу ограничени количини, за да не се преоптовари организмот. Со оглед на тоа дека и годинава Великден ќе се прославува во пандемиски услови, доктор Светлана порачува граѓаните да продолжат да ги почитуваат заштитните мерки. Овој празник мора да го прославиме свесни, гледате дека малце мерките се подолабавија, мора да го прославиме свесни се уште дека короната е присутна, дека не се вакцинацијата оди како што оди, значи немаме постигната максимална имунизација за толку да се опуштиме, така да ќе мора овој период многу да се внимава. Знаете, секој пат ги повторуваме тие три мерки, дистанца, маска, мијење раце. Многу, многу мора да се свесни, се разговара, јасно, еве че се дружат, не можете да го избегнете тој момент, али барем една заштита, дистанца мора, за да не букне повторно пандемијата, да немаме после овој период големи проблеми. Исто така, особено треба да бидат внимателни по старите граѓани и хронично болните, бидејќи престојниот период доаѓа до пораст на температурите, па лекарите советуваат редовно земање на терапијата и да не се излегува во најтоплите периоди од денот.